сите можни пресметки ги искористив, сите можни програми, никако во главата не можам да сватам како 9,5 милиони евра не се доволни за 12 училишта и уште 24 локални помали училишта каде што учат, не знам, по 20 или 3 ученици. И тој проблем мора да се реши. Децата се нашата иднина. Нив мора да им обезбедиме најдобри услови за понатамошен развој. Сега, како ќе го направиме тоа? Прво, пак спомнувам, повторно кажувам, со искористување на фондови од други места, ќе се постават фотоволтаици на секое училиште. Тие фотоволтаици со батерии ќе произведуваат струја за самото училиште. Тоа е првата работа, значи сите училишта. Второ, секое училиште, сега во моментот се користи нафта како производ за загревање. Нафтата знаете дека е скапа. Зошто не би се промениле на газ? Значи, тука нема никаков проблем. И за тоа е разговарано со експерти за таа работа. Вика дека средствите, вложувањата се минимални за секое училиште и секој јавен објект на самата општина и како општина Струга да се загреваат на газ. Значи, тоа не е никаков проблем. Ќе ги намалиме сметките и едноставно од дотациите на државата и од општинскиот буџет ќе може да ги сервисираме сите понатамошни работи. Од друга страна, има идеја, сега не знам колку е тоа, сепак тоа треба да се разговара, но мојата е, мислам дека нема логика да се отвора училиште каде што има 20 ученици. Сепак мислам дека поисплатливо е да има градски превоз